тоа сака да го направи или да го прикрие со некои циркузанти како Субратарој, или ова што вчера сака да го направи со општина Центар, каде што злобата во ВМРО-ДПМНЕ, искомплексираноста дека не успеа да победат во Центар, денес гледаме дека имаме една полициска акција која што е надвор од сите логики, правила и процедури. Кога државата наместо да мисли за граѓаните и кога ја прими пораката на локалните избори, дека граѓаните на Центар не сакаат искомплексиран барок во центарот на градот, корумпиран барок во центарот на градот, и кога видеа дека скалите шпански не може да се направат, тие решија присилно да го присвојат мнозинството во општина Центар. Бидејќи злобата, искомплексираноста и корупцијата на Ставревски не дозволува на Груевски некој друг надвор од нивната волја да донесува одлуки. И сега, бидејќи шпанските скали нема да поминат, не поминаа, сега тие шпански скали ќе станат зграда, додека тече постапката ќе стават на плоштадот до Стокова куќа, нама у бивше време, како што си беше, ќе стават темели и потоа не е битно какво е мнозинството. Зашто новите 1,4 милиони евра на музеот на ВМРО, што душно и со аплауз и ДУИ ги поддржува, треба да поминат. Новите 38 анекс за филхармонијата и тој треба да помине. И бидејќи граѓаните во општина Центар рекоа не, некој треба тоа со полиција да го промени, да направи општински удар, да направам паралела со државен удар во општина Центар. И затоа денес